Моја цел е да произведувам енергија, а не да загадувам. Вака објаснува собственикот на штипскиот погон Санс АГ за топење на гуми и пластика, откако минатиот четврток при вонреден инспекциски надзор. Инспекторите констатираа дека не се применуваат одредбите со беинтегрираната дозвола. Најостро демантира дека атмосферскиот воздух го загадува со канцерогени гасови, како што е наведено во извештајот на Државниот инспекторат. Објаснува дека во погонот нема горење, туку суровината се добива со топење на гумата преку процес на пиролиза, односно со хемиско разложување доаѓа до енергенс. Технички недостаток е регистриран во складирањето и управувањето на отпадот, бидејќи добиената сировина која е биолошки разградлива, поради корона кризата не успеал да ја извезе во Грција. Последен пат во погонот рециклирање на гуми и пластика имало во март. Во меѓувреме погонот доби забрана за работа и во рок од 3 месеци да ги отстрани недостатоците. Од општина Штип, од која инспекторатот побара да му ја одземат дозволата, велат нека недостатоци има во складирањето, но не и во производството. Недостатоците беа во чување на овој опасен отпад, кој што треба да е на непропуслива подлога, со заштитни каквани за, не дај Боже, за хаварија, за да не се излее во почвата, и во чување на отпадот, кој што треба да биде извезен од кругот на самата инсталација, бидејќи недозволиво се чува на земјена површина, а не на цврсти подлоги. За сега во Штип нема поголеми загадувачи, освен градската депонија која честопати се пали од собирачи на старо железо.